Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. uklo.edu.mk. За универзитетот отворено. Почитувани слушатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски, Битола. Добре дојдовте во новото издание на емисијата за Универзитетот отворено. Денеска тука информации за повеќе активности и настани реализирани на Универзитетот Свети Климент Охридски, Битола, па бидете заедно со нас на 90,8 да дознаете повеќе. Денешното издание на емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио Укло ФМ Битола го започнуваме со информацијата дека Универзитетот Свети Климент Охридски, Битола е меѓу државните универзитети што подпишаа меморандум за соработка со Агенцијата за иновации, научно-технолошки развој и предприемништво ИНОВА. Целта е воспоставување цврста институционална рамка за развој на заеднички активности во областа на образованието, научно-истражувачката работа и иновациите. Ректорот на УКЛО, професор доктор Игор Неделковски, и директорката на ИНОВА, Даниела Димовска, како потписници на меморандумот, ја нагласија заложбата за продлабочување на соработката преку поврзување на научно-истражувачката заедница со практичниот сектор, со што ќе се придонесе кон развој на иновациите, технологијата и предприемништвото во земјата, со посебен акцент на унапредување на улогата на УКЛО како двигател на регионалниот развој. На свеченоста што се одржа во македонската влада на 3 април 2026 присуствуваа премиерот, професор доктор Христијан Мицкоски и министерката за образование и наука, професор доктор Весна Јаневска, настан на кој што агенцијата потпиша меморандуми и со другите државни универзитети. Таа твоја рака гасне мојта мака, јас спокојна сум и ништо не ме плаши. Штом си тука ти, блика сонце в чаши, што ги помниш ти? Без тебе кода паѓа, без ни ден од што се раѓа, и дом на тој в некој мрак, оставен без трак. И тече празно време, в некој немир да ме земе. И слаба сум, слаба јас, осамена без глас. Сепак ти си тука, ти неизбежен, како моја сен, како шепот најнежен. Дури секој зид, ти ми разбираш, пролетне се ти, животот наш. Ми подаваш рака и секогаш така дажна кога сум. Таа твоја рака гасне мојта мака, јас спокојна сум и ништо не ме плаши. Штом си тука ти, блика сонце в чаши, што ги помниш ти? Ми подаваш рака и секогаш така дажна кога сум. Таа твоја рака гасне мојта мака, јас спокојна сум и ништо не ме плаши. Штом си тука ти, блика сонце в чаши, што ги помниш ти?
Факултетот за безбедност Скопје, единица на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, одржа научно-стручна конференција на тема психофизичка подготвеност на припадниците на безбедносните институции во Македонија. Конференцијата отвори значајни прашања поврзани со психофизичката подготвеност, професионалната издржливост, менталното здравје, физичката кондиција и интеринституционалната соработка во рамки на безбедносниот сектор, со акцент на потребата од современ и сеопфатен пристап во подготовката на кадарот. На настанот што се одржа на 27 март 2026 година во клубот на пратеници, покрај министерот за внатрешни работи магистер Панче Тошковски, се обрати ректорот на УКЛО професор доктор Игор Неделковски и деканот професор доктор Јонче Ивановски. Воедно, академски кадри од УКЛО во својство на модератори и презентери на актуелни теми ја истакна важноста од унапредувањето на образовните политики, студентскиот ангажман и поврзувањето на академската заедница со безбедносниот сектор и други релевантни установи преку заедничко делување. На конференцијата присуствуваше и проректорката за студентски работи, професор доктор Светлана Николовска, професори и студенти од Факултетот за безбедност Скопје, експерти, практичари, припадници на специјални единици, што дополнително ја потврди важноста на темата. Значајните прашања се дискутирани мултидисциплинарно, благодарение на присуството на повеќе безбедносни структури, спортски федерации, стручни организации, меѓу кои Министерството за внатрешни работи, Центарот за обука при МВР, Комората на психолози, Воената академија Генерал Михајло Апостолски, Управата за финансиска полиција, АНБ, Агенцијата за разузнавање, армијата, како и представници на повеќе федерации, клубови и здравствени установи. Настанот поттикна размена на знаења, искуства и добри практики и отвори простор за унапредување на политиките и стандардите што се однесуваат на психофизичката подготвеност на припадниците на безбедносните институции во државата. Врз основа на неодамна подпишаниот меморандум за соработка помеѓу Универзитетот Свети Климент Охридски Битола и меѓународната организација Глобален центар за рехуманизација на демократијата, започна реализацијата на значајни истражувачки активности кои го позиционираат УКЛО во центарот на современите дигитални и безбедносни анализи. Студентите кои го изучуваат предметот еколошка безбедност под менторство на професор доктор Александар Иванов се директно вклучени во меѓународното истражување Индекс на демократски дискурс. Овој иновативен проект има за цел да го мери здравието на демократијата преку анализа на квалитетот на јавниот дискурс во дигиталниот простор, фокусирајќи се на клучните столбови – емпатија, цивилност, доверба и агенција. Изражувањето се спроведува во партнерство со истражувачи од 7 држави на 4 континенти – Северна Македонија, Бугарија, Грција, Албанија, Пакистан, Велика Британија и Соединетите Американски држави. Преку оваа соработка, УКЛО станува дел од глобална мрежа која ги анализира дигиталните наративи на 6 различни јазици. Главната цел на вклучувањето на студентите во овој проект е трансформација на образовниот процес. Наместо да бидат само пасивни приматели на информации и наративи, студентите преку практична работа и менторство се оспособуваат критички да ги евалуираат сложените содржини во ерата на дигитална демократија. Тие директно ги анализираат начините на кои дезинформациите, алгоритмите и дигиталниот дискурс влијаат врз јавното мислење и креирањето на безбедносните политики, со посебен акцент на еколошката безбедност. Воден од девизата на проектот Nihil de nobis, sine nobis, или Ништо за нас, без нас, Универзитетот Свети Климент Охридски Битола продолжува да создава можности за своите студенти активно да придонесуваат во обликувањето на глобалните научни и социјални текови. Во рамки на иницијативата и академската мрежа Право во дигиталната ера, Правниот факултет Кичево, единица на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, ќе биде коорганизатор на истоимената тркалезна маса. Настанот се организира на Универзитетот во Пловдив како предложение и практична имплементација на иницијативата со учество на истражувачки тимови од правните факултети на партнерските универзитети на УКЛО, Универзитетот во Катанија и Универзитетот во Пловдив.
Минатата година, овие универзитети склучија меморандум за создавање на академската мрежа Право во дигиталната ера, што опфаќа различни области на соработка, вклучувајќи истражување, настава и развој на заеднички магистерски програми. Во таа насока, тркалезната маса има за цел да овозможи размена на искуства и идеи, а се очекува да учествуваат и заинтересирани правници и научници од други универзитети и земји, кои ќе придонесат со своите дискусии за различни перспективи на темата. Правниот факултет Кичево објави повик за учество и формулар за регистрација. Настанот е планиран да се одржи на 4 јуни 2026 година во Пловдив, Република Бугарија. Вчера те видов, после цел еден век, поминав кришу пред твојот дом. Гледам во тебе како единствен лек, а во главава хаос, во душа валом. Покради ми, грми, ти кажа ли, а од очи ми врне, ти јави, што ти се случи, променета си, свежа ко пролет, не си истата ти. И уште си мој, неповторлив сон, ти уште си една во милион. И како заинат поубава си, се смејам па плачам, ти спомнали, ти спомнали. Вози ме душо во спротивен смер, ти си ми среќна, ич не е фер. Јас бев со тебе, припитомен звер, а сега сум никој, па ич не е фер. Вчера те видов, после цел еден век, поминав кришу пред твојот дом. Во главава хаос, во душа валом. И уште си мој, неповторлив сон, ти уште си една во милион. И како заинат поубава си, се смејам па плачам, ти спомнали. Ти беше мојот неповторлив сон, ти беше
Во рамки на одбележувањето на месецот на франкофонијата и двете значајни годишнини, 30 години консуларно делување и 25 години француска алијанса Битола, на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола се одржа работна средба со Грегоар Жислен, директор на Францускиот институт во Скопје и советник за култура и соработка, Сузана Пешик, одговорна за образовна и универзитетска соработка на одделот Кампус Франс на Францускиот институт во Скопје, а во организација на почесната консулка на Република Франција во Битола, Калиопа Кривашија Стилиновиќ. На средбата присуствува и професор доктор Јасмина Буневска-Талевска, директорка на Кредо центарот при УКЛО и институционален Еразмус координатор, професор доктор Рената Петревска-Нечковска, академска раководителка на УКЛО Колорс, професор доктор Зоран Николовски, професор по француски јазик и Нуртен Сулејмани, советник за меѓународна соработка во ректоратот на УКЛО. Фокусот беше ставен на унапредување на соработката во повеќе области од заемен интерес, при што беа разгледани активностите и потенцијалите за соработка на универзитетот, студентите, кадрите и придружните партнери во рамки на Алијансата Колорс, партнерскиот универзитет Леман во Франција и бројните нови соработки што ги потикнуваат француските партнери во Колорс, како француски општини, основни и средни училишта, со наши институции, соработката со француските универзитети преку програмата Erasmus+ и други меѓународни иницијативи. Потоа, можностите за поддршка на студентите во нивниот академски и професионален развој, како и состојбата и перспективите за развој на францускиот јазик на универзитетот. На почесната консулка, господјата Калиопа Кривашија Стилиновиќ, долгогодишен раководител на секторот за меѓународна соработка на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, и беше доделена благодарница за исклучителен придонес во воспоставувањето и поврзувањето на УКЛО со партнерите во Алијансата при нејзиното формирање, подпишана од претседателката и раководството на Алијансата со специјална посвета од менаџментот на УКЛО Колорс. Оваа средба представува значаен чекор кон продлабочување на институционалната соработка и зајакнување на академските, културните и образовните врски меѓу УКЛО и француските институции. Што почнува се, ке се сретнеме, ке излажеме насмевка две, пак зарем не, времето старе, некој работи не, дури после се, премалку спремни да се промениме, срце што сакало не заборавам никогаш не, са една живеачка живееме, премногу гордост без причина, секој со својата вистина, едно е решение за се, навикни на промени, не праќај спомени, љубовта е вистина, без рачуница, без причина, заборави на некогаш, насмевни се за секогаш, добри се сеќавања што носат нови среќи.
причина, секој со својата вистина. Едно е решение за се. Навикни на промени, не враќај спомени. Љубовта е вистина, без рачуница, без причина. Заборави на некогаш, насмевни се за секогаш. Добри се сеќавања што носат нови среќавања. Ве подсетувам, вие сте со програмата на Универзитетското радио по ФМ Битола, ја следите емисијата за Универзитетот Отворено. Во продолжение информираме за два отворени денови кои се одржа на Техничкиот факултет и на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола. Во рамки на одбележувањето на 65 годишнината од постоењето, Техничкиот факултет Битола единица на Укла Колорс го одржа 4-тиот саем за вработување, практиканство и стипендии, својвиден мост за поврзување на компаниите од регионот со студентите, како идни инженери и средношколците, идни студенти на Укло. Над 20 на компании ја презентираа својата дејност, а студентите се представуваа пред потенцијалните работодавачи, ги изнесуваа своите идеи и очекувања како нивни практиканти и можни вработени. Ваквиот начин на соработка со бизнис секторот го поздрави ректорот на УКЛО, професор доктор Игор Неделковски, кој, укажувајќи дека инженерската професија е една од најбараните, нагласи дека дипломците кои излекуваат од Техничкиот факултет, благодарение на квалитетното образование кое го добиваат, се на исто рамниште со нивните колеги од Европа. Тие се препознаени од компаниите во регионот, кои во Техничкиот факултет Битола гледаат институција од каде што може да регрутираат млад кадар. Инженерската професија моментално во Македонија е една од најбараните, а квалитетот што го нуди Техничкиот факултет е неспорен. 65 години традиција, нема дилема дека инженерите што произлегуваат од тука се рамо до рамо со нивните колеги од цела Европа. Потребата за соработка меѓу индустријата и академијата се истакна и на тркалезната маса организирана во рамки на саемот со представници од реалниот сектор, академскиот кадар, студентите и средношколците. Деканот на Техничкиот факултет, професор доктор Митко Костов, како неминовна, ја истакна потребата од заедничко делување на сите ченители, па во таа насока дискусијата ја насочи кон разгледување на можностите за подобрување на студиските програми и нивно усогласување со потребите на компаниите. Потребата за соработка помеѓу индустријата, односно компаниите и академијата и факултетите е многу добро разбрана и неминовна и многу добро разбрана во развиените економии базирани на знаење и
инвестиции и ние, да речам, ставаме акцент и фокус на оваа соработка. Се дискутира, се разменуваат мислења, се даваат насоки помеѓу сите чинители во самиот процес и од средните училишта и од компаниите, и ќе бидат присутни професори и студенти во смисла кои се можности да се подобруваме, да се надминат тесните грла, како можеме да се прилагодиме на потребите на реалниот сектор и така натаму. На сајмот за вработување пред деканство и стипендии на Техничкиот факултет Битола, кој се одржа на 31 март 2026, со свој штанд се представи и кредоцентарот на УКЛО, особено интересен за посетителите од средните училишта од Битола и регионот. Тебе повредно немам, знаеш ли? Љубовта нема цена, знаеш ли? Ме купи ти со насмевка. Џабе се и злато и дијаманти, џабе се ако до мене не си, со тебе сите мигови милион вреда. Ајде, љуби ме, нека ти биде навика. Ти си дело што ми фали, кој дојде во февруари. Ајде, купи ме, купи со една насмевка. Џабе се и злато и дијаманти, џабе се ако до мене не си, со тебе сите мигови милион вредат. Ајде, купи ме со една насмевка. Ајде, љуби ме, нека ти биде навика. Ти си делот што ми фали, ко денови во февруари. Ајде, купи ме, купи со една насмевка. Ајде, купи ме со една насмевка. Ајде, љуби ме, нека ти биде навика. Факултетот за информатички и комуникацијски технологии Битола е единица на УКЛО Колорс, кој повеќе од една деценија извор на нови кадри во областа на информатичката и комуникацијската технологија во државата. На 2 април 2026 го одржа 4-тиот саем на кариера Кариер Експо 2026. Настанот се организира со цел да се создаде платформа за директна комуникација помеѓу студентите и представниците од IT индустријата, како и за промовирање на професијата IT инженер, како една од најбараните и најатрактивните на пазарот на трудот. На сајмот се представи една 20 компании кои во ФИКТ гледаат институција од која ги регрутираат своите стручни кадри. Според директорот на УКЛО, професор доктор Игор Неделковски, тоа е доказ за квалитетот на студиите кои континуирано се развиваат, пратејќи ги новите технолошки трендови.
Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во изминатиот период вложи значителни напори во модернизацијата на условите за студирање и работа, како што посочи деканот на факултетот, професор доктор Благој Ристевски, со преминувањето на 5 современи лаборатории создадена е средина во која студентите не само што учат, туку истражуваат, експериментираат, создаваат и соработуваат. Одржувањето на саемот, кој го привлече вниманието на средношколците од регионот, го поздравија и професор доктор Јасмина Буневска-Талевска, директорка на Кредо центарот на УКЛО, и Гордана Клинчарова, државен секретар во Министерството за дигитална трансформација. Во рамки на настанот се одржа панел дискусија на тема интеракција човек-вештачка интелигенција, а се организира и средба со алумни на факултетот за информатички и комуникацијски технологии. Присуството на големиот број гости се искористи и за промовирање на новата канцеларија на факултетското студентско собрание на ФИКТ. Тажна ноќ со сенките во мојот свет сме уште ти и јас за секогаш мистично, недокажано замина безгласно. Кажи ми како да те заборавам, за да не признам дека те сакам јас. Кажи ми како да не секам кога се што имам секој шепот тука си, со трепет в душа прозбори, полуди с ништа дојди и остани во поглед празен, погледнувам, те наоѓам и ти си се што знам. Кажи ми како да те заборавам, за да не признам дека те сакам јас. Кажи ми како да не секам кога се што имам е спомен од твој. Почитувани, тука е крајот на денешното издание на емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола. Емисијата тонски реализира Љупчо Цветковски, а ја уреди и водеше главниот и одговорен уредник на УКЛО ФМ Битола, магистер Сонја Тантарова-Груевска. Бидете и понатаму со нас на 90,8 МГц. Ова е приказа за души две, не раскаѓа
песна недопеана, заборавена. Ова е приказна за души две, што беа свет без граница. Вечна љубов си ветува, а сведок небото им остана. Времето лечи се, но само едно не. Ова лужнаво срце спомен од тебе. Каде погрешивме, што не сме истите? Дали имам надежда на сили не? Времето лечи се, но само едно не. Ова лужнаво срце спомен од тебе. Каде погрешивме, што не сме истите? Надежда на сили не. Мина денови и години, те гледам, ништо ти не промени. Иста си како што те оставив, не си мала, веќе застани. Ние бевме млади души две, следоси сме на едно убаво време. Пред небото се заветивме, вечна љубов да живееме. Времето лечи се, да само едно не. Лужнаво срце спомен од тебе. Каде погрешивме, што не сме истите? Дали имам надежда на сили не? Времето лечи се, но само едно не. Ова лужнаво срце спомен од тебе. Каде погрешивме, што не сме истите? Дали имам надежда на сили не? Времето лечи се, но само едно не. Ова лужнаво срце спомен од тебе. Каде погрешивме, што не сме истите? Дали имам надежда на сили не? Укло ФМ Битола, април 2026 година. 24 часа секој ден на 90,8 Укло ФМ Битола. Универзитет Свети Климент Охридски Битола. Член на Европската универзитетска алијанса Colors. uklo.edu.mk